Југославија или тоа постојање на незадоволство. Да, ние го немавме оној луксус што го имаше Германија. Може би нашиот работник, сега говорам, произволно примаше плата од 500 марки, да речеме во Германија, од 2000 марки, тога се поставуваше прашањето, зашто јас да работам за 500 марки, а овој таму работи за 2000 марки, а врши ми иста работа. Да, врши ми иста работа, но една е Германија, друга е Југославија. Германија била, е и ќе биде мокна, снажна, стабилна држава во секој поглед. Нивните производи на Југославија почнуваше од нула. Така. Буквално од нула. Прво имате распад на еден систем, говорам на кралството Југославија и на капитализмот. Имате помината 4-годишна војна, како антифашистичка, така и етничка и меѓурелигиозна, да не забораваме четници, усташи и така натаму. Да. Излегувате без било каква индустрија, сега сакате да бидете како германецот или како французинот. Напросто, стартата позиција не ми е еднаква. Ние тоа не го сваќавме. Понатаму не сваќавме дека имаме некои предности што германецот ги нема или шванецот ги нема. Да имаш целосно бесплатно образование, да имаш целосно бесплатно здравство, да може секој работник да отиде на годишен одмор, па макар тоа било скромно во работничко одморалиште или секој млад да може да отиде на море, како фредералниот сојуз или, не знам, извидниците и така натаму. Да, сето тоа беше скромно, но го имавме. Се живееше со малку стрес. Тогаш препоставам дека... Со малку стрес, да. Нивото на срцеви удари, на мозачни удари бе многу мал, бидејќи би имала некоја сигурност. Се знаело утре што ќе се јаде и за утре што ќе се јаде. Тука отприлике и се јавува според некој предност, според некој слабост на еднопартискиот систем. Бидејќи таму каде што имате еднопартиски систем, во голема мера сте растеретени од размислувањето за политиката. Нема избори, нема што да се караме, нема што да размислуваме. Околу 100 ќе се разликуваме ни каква треба да биде политиката, има луѓе кои се платени за тоа и така натаму. И сега некој века тоа е добрата страна, бидејќи доведе од еден мирен живот, луѓето не се делат ни партиски, ни национално, ни никако. Току си живот еден скромен, во добрата смисла на зборот, скромен, просежен живот. Некој велат дека е тоа неприродно, затоа што природно би било да постати повеќе партии, затоа што природно постати различни економски интереси, па тие треба да се артикулираат како политички интереси, а се артикулираат преку партиите. Така што јас тука не би бил категоричен дали е тоа добро или лошо, зависи од секој индивидуа одолно. Професор, ќе направиме мала пауза за реклами. Почитувани гледачи, останете со нас, ќе го продолжиме разговорот со професор Любомир Цуцуловски. Останете со нас. Пауза за нова голтка кафе и секако реклами. Варумин е традиционален хербален лек кој се употребува за подобрување на општата состојба на организмот, исцрпеност и смалена отпорност. Може да се употребува и како помошна терапија при стандардно лекување на разни акутни и хронични заболувања и за облажување на несаканите ефекти од цитостатската терапија. Варумин е корисна комбинација со конвенционалната цитостатска терапија кај малегните заболувања и други состојби каде постои намален имунитет. Интереврогенекс. Лоциран покрај самото Охридско езеро, обвиен со борова шума, се наоѓа хотел Инекс Корица. Поврзете го вашиот бизнис со задоволството и импресионирајте ги вашите бизнис партнери, организирајќи ги конференцијските собири, деловни средби и свечености во нашиот хотел Инекс Корица. Традицијата долга 40 години е гаранција за врвен квалитет. Хотел Инекс Корица. Ги исполнуваме вашите соништа. Доброто јадење треба да представува задоволство. Затоа, ние нашата инспирација ја најдовме во француско-медитеранската кујна. Софистицирани јадења од најфини состојки, разновиден зеленчук, секогаш свежо месо, одбрана свежа морска храна, најдобри пасти, свежо направени сосови и разновидни зачини. Сето тоа одлично дополнето со прекрасни француски и македонски вина и секако беспрекорна услуга. Француски ресторан Avec Plaisir. Француска страст и магија. Бон апети! Хотел Ривиера е лоциран на кејот на Охридското езеро во непосредна близина на градскиот плоштад.
располага со 39 соби, со прекрасен поглед на езерото или стариот дел на градот. Нудиме можност и за организирање на вашите семинари, презентации, коктел приеми, деловни состаноци, амбиенталниот бар, летната тераса, звуците на виолината, како и врвната услуга, го прави Хотел Ривиера место кое не можете да го одминете. Хотел Ривиера, ве очекуваме. Александр. Супериорно црвено вино од Бовин. Пробајте го виното на македонските кралеви. Бовин, круна на македонските вина. Александр 2008 е добитник на златен медал на најголемиот и најпрестижниот меѓународен надпревар на вина. London International Wine Challenge 2010 во конкуренција на 10.000 вина. Оваа награда го издвои Александар 2008 како досега највисоко рангирано вино од Македонија. Центарот за примената психологија Зорба Консалтинг од 10 септември организира курс за радио и ТВ водители, спикери и презентери. Сега имате единствена можност да ги подобрите своите комуникацијски вештини и да ги совладате тајните на работата пред микрофон и камера. Од 6 септември организираме и курс за бодибилдинг и фитнес инструктори, предавања, вежби, интерактивен пристап и сертификат за потврда на знаењето. Со пракса до знаење и работа. Центар за примената психологија Зорба Консалтинг. Айртурс Луфтханза Сити Центар ви нуди last minute аранжмани за далечни патувања на ексклузивни туристички дестинации низ Европа и Карибите. Раскошна природа, прекрасни долги песочни плажи, тиркизно сино море, тропско сонце, салса, ексклузивни ресорти. Нудиме огромен избор на хотели во Грција, Италија, Шпанија, Хрватска, Турција, Куба и Доминиканска република. Айртурс Луфтханза Сити Центар. Елипса ТЦС се занимава со продажба на мало на производи од брендовите 5.11 и Хайтек и Магнум. Хайтеч брендот поседува повеќе од 500 производи кои што се продаваат во повеќе од 80 земји во светот, уште попознати под брендовите Хайтеч Аутор. Брендот 5.11 креира супериорни производи за зголемување на безбедноста, прецизноста, брзината и перформансите на службите за безбедност, кои како бренд е граден на основата на издржливост, квалитет и вредност. Од сега во Скопје постои вистински простор за аеробик. Инспирација за спорт и рекреација. Аеробик центар. Спортски центар Борис Трајковски. По рекламите, уживајте во програмата на наша ТВ со различните вкусови на Пепси. Почнувам гледачи, добродојавте назад во емисијата Политико. Да ја посетам, гостин ми е професор доктор Любомир Цуцуловски. Професоре, поразговаравме малку за тоа што значи социализам, комунизам и другите правци кои што спаѓаат во она што се нарекува левица. Ајде да поразговараме сега од 90-те на наваму што се случи во Македонија. Го осетивме капитализмот. Вие дури велите дека нашиот систем е дури по 100 пати полоши од капитализмот, а ако се согласиме дека капитализмот е суров, тогаш ние наистина го изгледавме стапот в Сагмам. Народот очекуваше многу подобро, очекуваше да взима плата како германскиот работник, а уствари тресна толку добро на земја и тоа што имаше го изгуби, останаа на улица, немавме некој социјален систем, некоја социјална заштита, така натаму, луѓето останаа буквално, немаше што утре да се јаде, голем процент, 30% и повеќе стана буквално во хорор филм. Како ви гледате на сето тоа?
Па нема што суштински да додадам на констатација ваша, која на некој начин се надоврза на мојата предходна, дека ние живееме во еден псевдокапитализам, бидејќи капитализмот, пак повторам, колку и да е безмилосен, сепак постат од одредени правила на игра. Таму не можете преку ноги да се збогатите. Тоа се повеќе приказки или тоа се исклучоци, а исклучокот го потврдува правилото.